Почитувани, на секое ново издание на оваа традиционална масовна културна манифестација Рома Труба Фест, главните улоги ги носат оние кои најубаво умеат да ја пренесат таа позитивна енергија и да им презентираат на публиката квалитет. А токму во оваа насока ние одиме и на ова издание на Рома Труба Фест. Ви ги најавувам членовите на Кочани оркестар. Повелет. Thank you.
Thank you.
Thank you.